Месец јули е месец за заштита од УВ зраците. Во лето и во текот на овој месец, индексот на ултравиолетовото зрачење е три пати поголем од колку во зима. Ултравиолетовите безраци предизвикуваат горење и потемнување на кожата, додека пак азраците предизвикуваат старење на кожата, губење на нејзината еластичност и појава на бори и флеки. Директно изложување на сонце особено е ризично за типовите на кожа 1 и 2. Има 6 типови на кожа. Број 1 и 2 се светли бели кожи кои многу ретко потемнуваат, односно повеќе горат на сонце, односно тоа се луѓе кои имаат црвена боја на косата и светло плави. Потоа доаѓа трета и четврта група кои благо, односно лесно потемнуваат, а колку за споредба број 5 се индиците, а број 6 се африканците. Но за сите граѓани важат генералните препораки во престојните сончеви и топли денови. Меѓу 10.5 и 4.5 сатот попладне, да не се излегува, да не се изложува кожата на директно сонце, да се носат памучни, лесни материјали од нашата облека, обавезно капа и наочари, кои исто така треба да имаат УВ фактор, затоа што и очите може да бидат оштетени од ултравиолетовото зрачење. Секако, една од препораките за должително користење на заштитни креми кои ги има со различен фактор, но се препорачува да се користи минимум фактор 30. Тие се нанесуваат околу 15 на минути пред излегување на сонце, а на секои 2 часа. Може да бидат со хемиски или физички заштитни филтри. Хемиските всушност многу лесно се нанесуваат на кожата и имаат улога да ги впијат штетните ултравиолетови зраци, значи има А и Б, но навлегуваат малку подлабоко во кожата. За разлика од физичките, кои пак ја рефлектираат, го рефлектираат сонцето, а со тоа ултравиолетовите А и Б зраци. Е сега овие последниве, малку козметски кога се нанесуваат, оставаат бел траг на кожата, ние имаме различно искуство луѓето, но затоа пак се попрепорачливи за оние типови на кожи кои се чувствителни на сонце. И генетскиот фактор одредува кои луѓе повеќе се загрозени од сончевите УВ зраци. Генетските фактори, освен белата кожа, и оние луѓе кои имаат голем број на бемки, над 50 на својата кожа, исто така спаѓаат во ризична група на луѓе кои не смеат да се изложуваат на сонце, затоа што знаеме, цела превенција е, цела оваа приказна е, за да превенираме појава на меланом, кој е најопасниот рак на кожа, освен тој базоцелуларниот и спиноцелуларниот, кои имаат секако друга патологија. Меѓу поважните совети е оној за задолжителна консултација со дерматолог или матичен доктор.